Почитувани медиуми, почитувани граѓани, фрапантни и скандалозни се фотографиите кои излегоа по социјалните мрежи, каде што јасно се гледа како членови на Социјалдемократскиот сојуз од Ранковце, облечени во нивни партиски мајци со партиски обележја, се фотографираат со куп пари распослани пред нив. Со оглед на тоа дека досега се случија редица на скандали и темни дамки во изборната кампања, насилие и криминогени активности на структури на Социјалдемократскиот сојуз, јавно ги повикуваме да одговорат. Дали ова се пари со кои Социјалдемократскиот сојуз поткупува гласови кај социјално ранливите категории на граѓани? Дали е точно дека криминалните структури на Социјалдемократскиот сојуз се активирани на терен да вршат уцени, поткупување и заплашување? Од каде им се толку многу пари на овие млади партиски активисти? Дали Социјалдемократскиот сојуз со црни пари подготвува изборен поткуп во Македонија од невидени размери? Кое е потеклото на овие пари? Ја повикуваме финансиската полиција, УJП предводена од шарената платеничка Луковска и Министерството за внатрешни работи раководено од партискиот министер Оливер Спасовски, веднаш да го испитаат целиот случај. Во спротивно, ќе сметаме дека тие се соучесници во овој криминален случај на поткупување и потплаќање на гласачи. Почитувани, очигледна е нервозата од поразот, но одговорност ќе има и таа порано или подоцна ќе дојде. Ви благодарам.